Во подготовка на 59-тата седница на Советот на општина Кочани, која е закажана за впеток во 10 часот, денеска седници одржаа комисиите. Најпрвин за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата, на која се расправаше за три точки, тоа по предлог одлуката за давање на долготраен закуп на градежно земјоделско земјиште, сопственост на Република Македонија, со неповратна спогодба за изградба на објект од јавен интерес трафостаница. Беа донесени и неколку предлог одлуки за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура во неколку катастарски парцели. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања расправаше по предлог решението за формирање на општинско координативно тело за превенција и заштита од семејното насилство. И Комисијата за земјоделие расправаше по единствената точка на дневниот ред, информација за производство, пласман и цената на оризовата култура за подрачјето на општината Кочани за 2012